Наредната година за изградба на социјални станови ќе се потрошат 130 милиони денари. Во моментот во државата се градат 579 стамбени единици, станови за социјално ранливи категории на граѓани во најразлични градови и општини низ државата. И наредната година во нашиот буџет имаме предвидено над 130 милиони денари за реализација на ваков тип на објекти, а можам да кажам дека за 2020 година од нашиот буџет на Министерството за транспорт и врски ги реализиравме сите средства за изградбата на вакви социјални згради низ државата.